До сега, како што видовте, исказ дадоа 15-тина сведоци, предложени од обвинителството. Ниту еден против нас. Ниту еден. Двајца кажаа дека воопшто не учествувале во процесите. А сите корист, сите останати, своите искази ги дадоа во наша корист. Тоа беа сведоци предложени не од нас, од страна на обвинителството. СЈО се тетера ви со крираните снимки да докаже дека сме сакале возилото да е од типот Мерцедес, какви што прочен биле речиси сите други блиндирани возила во владата и најголем процент од блиндираните возила на другите влади во светот. Во ниједна земја во светот, незаконски прибавени аудио или видеоматериали, во случајов аудиоматериали, како ги нарекувате снимки, не се земаат во суд како докази, затоа што се незаконски прибавени и затоа што тоа подразбира и селективност. Вие може да сте имале 100 разговори за еден случај, тие да ви излечат два, да ги пуштат само тие и да изведат некаква теза која што некому одговара од политички причини. И токму затоа, во цел свет законите предвидуваат дека само законски прибавени со дозвола на обвинителство и суд може да бидат предмет во судска постапка, затоа што во тој случај не смее да се има ниту селективност,